На градскиот стадион во Штип започна мегапроектот на фудбалскиот клуб Китго, тренинг камп на Реал Мадрид, Фондација Клиник. Фудбалските екипи на Работнички од Скопје, Тиквеш од Кавадарци и Китго од Пехчево се технички организатори на тренинг кампот на Реал Мадрид, Фондација Клиник. Според информациите од координаторот на Фудбалската академија Постолов Пандев Борче Постолов, во Штип се пристигнати тројцата тренери на Реал, кои ќе раководат со тренинг кампот, а во Штип со тренинг кампот на Китго ќе биде задолжен Карлос Санчес. Значи, чест и задоволство е да бидеме денес овде на овој настан, каде што организатор е Реал Мадрид фондацијата. Значи, главен покровител на оваа манифестација е фудбалскиот клуб Китго, со газдата Кирил Гогов. Значи, како што кажав, чест и задоволство и за градот Штип и за нас тренерите да бидеме на овој камп, да научиме од колегата од Шпанија Карлос, да ја научиме методологијата на шпанскиот фудбал, на шпанската игра и мислам дека овие деца, овие 4 дена ќе бидат, пет овде во Штип, ќе бидат задоволни, ќе научат нешто од тактиката, од техниката, али мислам сѐ е најбитно овие деца, овие 4 дена да се дружат, да се социјализираат, да се едуцираат и мислам дека преку вакви кампови ние можеме да имаме повише успеси со овие деца и еден ден да ја претставуваат нашата држава како репрезентативци, а пред сѐ да го претставуваат нашиот град Штип. Тренерот Иван Варадиновски вели дека децата кои се дел од кампот ќе научат техники кои понатаму ќе им послужат да играат врвен фудбал. Реал Мадрид, самото име ни кажува многу за клубот, носи голема тежина. Кампот во Штип е застапен со повеќе дечиња од Источна Македонија. Исто така се одржува на три различни места овде во Штип, во Кавадарци и во Скопје. Во Штип имаме негде околу 70 дечиња на различни возрасти. Исто чест и задоволство ми е што сум овде од овој камп. Пак ќе повторам, самото име Реал Мадрид ни кажува многу и мислам дека за овие 5 дена децата ќе стекнат едно ново искуство и нешто поразлично од тоа што ние овде го работиме како тренери. Тренинг кампот на Реал Мадрид Фондација Клиник ќе се реализира според планот и програмата, а целиот проект во Штип, Скопје и во Кавадарци ќе се одвива до петок, 21 јуни.